Агенцијата за рурален развој и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Облешево ја презентираа програмата ИПАРД и новите трактори од компанијата Хемотал. Со ова што ги запознаваме земјоделците од општината Чешиново, Облешево и пошироко, значи од општините Кочани, Карвинци, Зрновци, да запознаат со предностите што ги дава ИПАРД програмата, за нивни конкурси и за понатамошна соработка. Аплицирањето за ИПАРД програмата трае до 10 декември. Заинтересираноста на земјоделците е така на солидно ниво. До сега имаме околу десетина кандидати кои подигнаа документи, се во процедура на подготовка за апликација, прибирање на документи. Ние како агенција сме тука да помогнеме при изработка на техничкиот предлог, проект, при пополнување на потребните други документи, така што и ова денеска е навистина добро организирана средба од Хемотал и нам ни ја олеснува работата за да можеме земјоделците да ги усмериме, да ги упатиме од каде да подигнат профактури потребни за, нели, добивање на бараната механизација, поконкретно трактор, каков ќе им одговара на нив според нивните капацитети. За Федерацијата на фармери на Македонија, програмата ИПАРД нуди повеќе поволности кои земјоделците ќе треба да ги искористат. Значи, Федерација на фармери на Република Македонија со своја главна канцеларија во Скопје и осум регионални канцеларии низ Македонија има основна цел да одговори на секоја иницијатива која што ги информира земјоделците и им овозможува да дојдат што побрзо и поефикасно до финансиски средства кои што ќе им помогнат во однос на подобрување на производните технологии, во однос на поставување на поконкурентни производи на извозните пазари, а се со цел да ја подобриме благосостојбата на земјоделците во руралните средини. И оваа иницијатива на која што сме присутни денеска е со цел да ги информира фармерите, земјоделците од Кочанскиот регион, како поефикасно да ги користат средствата од ИПАРД, кои што државата, владата на Република на Македонија ги става на располагање, и како тие средства кои што подоцна ќе ги добијат, да ги искористат во вистинска смисла за подобрување на сопственото производство. Фирмата Хемотал ги презентираше новите трактори кои може да се купат преку ИПАРД програмата. Сакаме во ИПАРД програмата да им дадеме најповолни можности за аплицирање. Тоа се тракторите Зетор, единствен трактор кој што се изработува во Европа и ја викаат чешка локомотива. Исто така сакам да ги представиме и тракторите Ферари, Италија, тие се наменети за овоштарство и лозарство. Исто така и тракторите ХАТАТ, тоа е Валтра тракторите, каде што, мислам дека веќе сите знаат, тоа се моторите Перкинс, изработуваат во Турција. Јас повеќе би кажал за ИПАРД програмата, нашата компанија целосно, сакаме да ги охрабриме сите земјоделци, фармери да аплицираат на оваа програма, од причина што имаат од 50 до 90% повраќање на средства. На денешната презентација на ИПАРД програмата присуствуваа земјоделци од општините Чешиново, Облешево, Кочани, Зрновци и Карбинци.